Економска рамноправност на сите граѓани во Република Македонија, ова е една од работите за кои се залага нашата партија, истакнаа кандидатите за пратеници од ДУИ во шестата изборна единица, кои ја посетија слободната економска зона во Тетово. Ми ја избравме денеска да кампањата ја почнеме како представници на шестата изборна единица од овде, од зоната, слободната економска зона овде во Тетово, за да уште еднаш укажеме нашата заложба и да ја укажеме и поддршката како на субјекти, економски субјекти кои што работат во земјава, така и на странските инвеститори кои што се сместни во слободните економски зони. И во тој контекст ги слушавме потребите на зоната овде од менеджментот и даваме гаранции за наша заложба да тие нивни потреби да се исполнат до крај, сходно на тоа што договорот го предвидува за формирање на зоната и за менеджмент со зоната. И во тој контекст ние ги даваме соодветните гаранции пред зоната дека тоа во најкраток можен рок ќе биде реализирано. Од економската зона велат дека се благодарни за покажаниот интерес од ДУИ. Тие го посочуваат приклучувањето на зоната со автопатот како приоритетна обврска која е потребно да се заврши во најкраток можен рок заради лесна достапност до зоната. И секако дека исто така ги изразивме и нашите очекувања, односно барања што се однесуваат до исполнувањето на обврските од страна на јавниот партнер. И тука како главна обврска што останува да се исполнува е приклучувањето на зоната со автопатот, видејќи како што веќе знаете, има компанија која што оперира во рамките на самата зона и секако дека се користуваат за жал се уште два пристапни патишта, односно влезот од Желино или од излезот од Тетово, стариот пат за Скопје. Со оваа активност од Демократската унија за интеграција официјално ја отворија предизборната кампања.